Забава која траеше до раните утрински часови, матурантите од Средното општинско земјоделско училиште Кузман Шапкарев во ресторанот на Хотел Милениум го прославија завршувањето на средното образование. Облечени во свечени тоалети и костуми, матурантите имаа незаборавна атмосфера која ќе остане врежана во нивните спомени. Директорот на училиштето истакна дека оваа генерација на матуранти била посебна и ги упати своите честитки по повод матурата. А секоја генерација си има свои карактеристики. Секако оваа генерација е еден од најголемите докази дека квантитетот не значи ништо спрема квалитетот, значи генерација која што навистина даде своје обележје со својата сериозност, со својот пристап кон струката која изучуваја, сериозност во извршување на врските, стручна способеност, така да им пожелувам се најубаво да продолжат во истиот ритам и во натамошниот тек од животот, да бидат успешни студенти, да бидат успешни на работните места, успешни родители, на крајот на криштата успешни граѓани на оваа земја која ќе водат во некои поубави времења и кои што ќе изградат да свои вредности во рамките на своите убедувања и струка од која што ја стекнали се способен. Матурата представува круна на полнолетството, почеток на нов циклус од животот. Се раскажуваат случаи од средношколските клупи, се присетуваат матурантите на убавите моменти, поминати во средното образование. На крај, секој по својот пат го избира тоа што сака да биде во животот, но деновите од средно никогаш не се забораваат.